советници од страна на Советот на општина Битола, за кои децидира сѐ уште не се нашла на дневен ред, не се добиле официјална информација што се случува со таа наша иницијатива. Што се однесува за точката на дневен ред, бараме Советот на општина Битола да донесе одлука со која Владата на Република Македонија ќе побараме 2 милиони евра од наредниот буџет за изградба на стадионот во Битола. Зошто мислиме дека треба да се предложи оваа точка? Во развојните планови за оваа година беа предвидени 500 милиони денари за изградба на стадион во Битола за 2015 година. За жал, во оваа година се потрошија само 200 илјади денари. За 2016 година, во развојната програма која треба да донесеме, се предвидени 40 милиони денари во буџетот на општина Битола. Овој буџет, вака како што е, не може да издржи тоа и ваквата програма е неизводлива и нема да се реализира. И заради тоа сметаме дека 2 милиони евра кои ќе ги побараме од општина Битола, како совет, дека ќе ја забрзаат процедурата и постапката за долго ветуваниот очекуван стадион во Битола. И втората работа е, како советници, поднесовме една иницијатива за преземање на мерки за зголемување на безбедноста на сообраќајот во општина Битола. Која иницијатива е уредно поднесена преку архивата на општината некаде пред 25-6 дена, односно дека беше на 5 ноември. До денес немаме официјално известување дали таа иницијатива би се нашла на дневен ред на општина Битола, до каде е постапката со неа и дали овој совет ќе дојде таа иницијатива на дневен ред, иако таквите иницијативи уредно писмено поднесени треба да бидат точки на седница на дневен ред. Благодарам. Госпоѓа Георгиевска.